предлогот на текстот на Законот за амнестија е подготвен. Најдена е правна формулација како ќе се направи дистинкција помеѓу нарачателите и насилниците на крвавиот четврток во собранието на 27 април. Како ќе се ефектуира, може ли паралелно со судскиот процес и има ли мешање на законодавната во судската власт, се само дел од прашањата за кои ќе разговараме со адвокатите Александар Наков и Константин Кратовалиев. Добре дојде за двајцата во студиото на Макфакс. За почеток, од работната група не сакаат да го употребат терминот преквалификација на делото. Меѓутоа, дали во пракса би значило токму тоа, затоа што, иако се уште не е официјално познат текстот на овој нацрт закон, да речам, има делови кои веќе се презентираат во јавноста. И вчера се случи тоа, каде еден од пратениците, координаторот на работната група, Зеки Рамчилович, рече дека е најдена правна формулација со која ќе се направи некакво разграничување на две групи на категории, како што кажавме, организатори и насилници. Што во пракса, еве ќе речам повторно, би значило тоа? Дали на некој начин, дали може, дали е неизбежно да се направи преквалификација на делото? Сега, ако ме прашате, прво малку да се вратиме на генезата на амнестијата како еден мал увод бирекол за гледачите, кое што од секогаш од незиното имплементирање во некоја законска форма, значи зборуваме што од римското право па наваму, е институт кој што постои повеќе од 2000 години и кој што во основа представува мешање на политиката во рамките на правосудството, односно на оние органи кои што од времето на форумот ги донесувале одлуките во вид на пресуди и слично. Секое мешање на политиката во рамките на правосудството, во случајот со развиените демократски земји, во рамките на правата на третата власт, представува упад во тој систем, новозаконска форма. Тоа е имплементирано како составен дел на законите, го имаат сите земји и представува еден од најстарите институти, генерички гледано, значи во областта на правото, кој што влече корени во римското право, превземено од грчкото, самиот израз, терминологија се со грчко значење, превземени во латинското, во медицината се користи нели како форма, значи изворна, како амнезија, а во правото со латинската фонетска адаптација. И сега доаѓаме до она како едно сознание, тоа е дека во случајов, еве, повторно имаме за кратко време актуелната власт да врши на некој начин корегирање на одредени процеси, постапки кои што се во надлежност на правосудните органи, односно делумно, значи, во рамките на органите на прогон, делумно во органите на судството. Ме прашувате конкретно, значи, за решението за преквалификација, дали би било. Да, ние ги немаме, да, ние ги немаме. Знаеме дека не е непознато, меѓутоа. Да. Видете, амнестијата, судски процес. Амнестијата сама по себе има две значења. Значи, едното многу често го употребуваат аболиција, кое што е пошироко значење на поимот, каде што опфаќа од почетокот на кривичното гонење, значи па се до правосилните пресуди и издржувањето на казната, а второто е амнестијата, кое што значи само намалување на веќе изречените казни. Во случајов се работи за аболиција, процесна аболиција, каде што се уште имаме во една зачетна фаза. Самиот концепт на законското решение, значи номотехниката која што сега ќе употреби, искрено во кај нас, кај правниците, збориме ова тело, буди љубопитност. Каков е тој модалитет кој што ќе се понуди сега и каде што во рамките на некои си веќе процесни действија ќе може да се изврши корегирање тоа на еден селективен начин. Интересно е како тоа номотехнички ќе се изведе. Еве, јас би сакал да имавме барем некоја форма за да можеме во моментот да ја користиме, меѓутоа секое законско решение кое што тие ќе го понудат е обврзувачко како за обвинителството, така и за правосудните органи, односно судството кое што ќе постапува по тоа, по тие предмети, и ќе мора да го почитуваат тоа. Се разбира дека тие решенија кои што ќе бидат понудени сега како законски решенија ќе имаат соодветни импликации во однос на квалификациите на делото. Значи, секоја менување на одредбата на членот, без разлика во која фаза на постапката, каде што е тоа дозволено согласно ЗКП, значи соодветна преквалификација, де факто. Значи, дали ние тоа ќе го именуваме политичарите, дали ќе го използуваат
како таков начин, значи, на презентирање на состојбите е една работа. Меѓутоа, доколку предизвика така импликација и потоа обвинителството или судството мора да постапува на поинаков начин во однос на нив, де факто, значи, менување. Бидејќи беше спомнато вчера дека е најдена правна формулација, каде што веќе го цитирам господинот Рамчиловик, кој вели дека врз основа на постоечкото обвинение ќе може врз основа на друг член, тоест здружување заради непријателска дејност, да продолжи процесот понатаму. Што би значило тоа? Како може да се толкува ако не е преквалификација на делото или ако не е насока за обвинителството како постапува? Колегата даде еден убав вовет во тоа што представува амнестијата или попрецизно речено во конкретниот случај аболицијата за овој настан. Меѓутоа, по моје лично убедување, тука станува класичен пример за мешање на законодавната власт во судската власт. Воопшто во правосудската власт, затоа што ние ќе дојдеме во ситуација да обвинителот ќе има врзани раце, ќе мора да постапува согласно законот кој они веќе налагат да биде донесен. Дали тоа ќе окрстиме дека е преквалификација или не, односно дали обвинителот ќе мора да врши преквалификација или не, јас би рекол правецот ќе го даде ново донесениот закон, затоа и амнестијата, односно аболицијата, се однесува за кривичното дело, меѓутоа за неодреден број на лица, учесници во настанот, за разлика од помилувањето, каде точно се знае лицето према кое се врши помилувањето. Моје лично уверување е дека можда самата амнестија или аболицијата се политички акти. Политиката можда наоѓа време и место да реагира на соодветен начин. Меѓутоа, треба да се внимава при донесувањето на законот, да се внимава со давањето на изјави во смисло на тоа што и како пред да биде донесен законот, затоа што мислам дека и самите партеници имат свои колеги како учесници во самиот настан и давањето на изјави од одредени луѓе кои се пратеници, меѓутоа се членови на оваа, така да речам, формална група, како што реков, сте составена пратеници од членови на Министерството за правда и тоа, многу треба да се внимава околу тоа што и како ќе биде во иднина, односно дали со тоа фактички е нужна преквалификација од страна на јавниот обвинител, посочувајќи при тоа и на кое дело мора да оди обвинителот. Па, бидејќи знаеме дека сега се гонат за терористичко загрозување на уставниот поредок, може на тој начин да се амнестират? Ако мене ме прашате, бидејќи јас сум и бивши јавен обвинител, ќе ви кажам следното. Самото кривично дело за кое се тератат е едно од најтешките кривични дела според нашиот кривичен закон, меѓутоа да не заборавиме дека во вториот дел од тој член 313 вика доколку е употребено насилство, а таквото насилство кај граѓаните да предизвика вознемиреност. Сите ние, вклучувајќи и нас во студиото овде и учесниците во оваа дебатна емисија, знаеме, гледајќи го сето она на телевизија, кај секој поединец предизвикуваше гнев. Гнев од однесувањето на луѓето што влегува внатре. Јас сакам да кажам, бидејќи многу пати тоа сум го рекол, дека тука стануваше класичен пример за организирано действување од еден врв, кој врв се уште го немаме со име и презиме, како личности, кои го имат сето тоа организирано. Да не се заложуваме. Таквата организација не се прави за ден-два, за саат-два. По мене, месеци се потрошени да се створи едно такво сценарио, да се влезе на тој начин во собранието и на крај краишта да се делува на начин како што се делуваше. Моје лично убедување, немавме среќа како народ, како држава, што не се случија потешки последици, бидејќи ние при сето ова мора да ја гледаме и причинско-последичната врска. Можеше да биде трагично по многу луѓе што се наоѓаа тој ден во салата, меѓу кој голем број и новинари.
Добро, може ли, бидејќи споменуваме дека повеќе се работи за аболиција, отколку за амнестија, може ли да се водат паралелно тие процеси со судскиот, бидејќи веќе некаде во завршна фаза доаѓа судскиот процес за 27 април? Видете, значи, јас и колегата се сложивме кој една работа, а тоа е инструментот на постапувањето на органите и обвинителството и судството, ќе зависи од одредбите кои што ќе им ги понудат во рамките на овој закон за амнестија. Во истите тие рамки се должни да постапуваат и судовите, и обвинителството. Тоа значи дека аболицијата која што се промовира сега, не постои правна пречка да биде применета во било која фаза. Точно тоа е идејата на аболицијата од почетокот на кривичното гонење се до издржувањето на казната во било која фаза таа може да биде предмет на правно, да речам, упаѓање во рамките со политички аспекти на веќе изречените пресуди. Во основа, секогаш како инструмент таа се оправдувала уште од времето, нели од ја затоа велам генерички мораме да ги гледаме работите. Од секогаш тоа било употребувано од страна на владеачката класа. Значи била во демократиите, нели сега трансформирано да речеме во парламентарниот систем и слично како избраници на народот. Она што и секогаш се применува во одреден позитивен контекст во смисла на тоа дека се коригираат одредени состојби кои што се општествено полезни со цел да се воспостави одреден друг систем, малку поинаков од оној кој што правосудството и правото го познава. И тоа не е непозната категорија. Значи, ние имавме после војните судири во бивша Југославија да се амнестира одредени дела кои што значат дела предизвикани од воен конфликт, а кои што не подпаѓаат под меѓународното право, значи, на војни злосторства. Сакам да се навратам, она кое што кај амнестијата се јавува како негативна страна, тоа е правото на жртвата. Во било која фаза, освен пресудената правосилна пресуда, па натаму да разграничиме две дистинција да направиме во како една граница. Значи, имаме аболиција која што се движи до момент на изрекување на правосилна пресуда. Таа е она многу непосакувана состојба од аспект на жртвата. Порано беше оштетениот со новиот ЗКП, веќе го третираме како жртва. И втората фаза е од правосилно пресудување, кога се спроведува аболицијата. Имаме една сосема поинаква состојба, каде што правата на жртвата не се загрозени. Значи, тој има правосилна пресуда како жртва и може да си ги реализира своите права од различни аспекти, материјална, нематеријална и така натаму штета. Меѓутоа, овој институт сега, како што се применува во оваа фаза, тоа значи анулирање на сите права на жртвите на штетата која што е причината со. Е сега ајде да направиме уште една резка дистинција. Првој, жртвите се оние кои што беа во собранието, директни жртви, значи кои што претрпеле физички болки, страдања и така натаму, повреди, и вторите се народот, како што истакна колегата, кои што беше сведок од на настаните, меѓутоа и кои што генерира свое право на своите избраници, и тие избраници се нападнати. Индиректно, делегирањето на правото од изборите се пренесува правно и на нив. Што сакам да посочам? Значи, многу е интересна оваа состојба. Верувам дека мене не ми е познато. Јас се обидував уште кога се зачна оваа фаза да испитувам малце, да истражувам дали некогаш во историјата на некоја држава се случила ваква состојба. А тоа е истите оние кои што се жртви, значи на самиот предмет на аболицирањето, да бидат тие кои што ќе одлучуваат за аболицирањето. Кои ќе иницираат и ќе одлучуваат. Да, тие одлучуваат. Скоро никогаш не се случило, јас не познавам таква материја, каде што собранието, односно оној кој што ја промовира аболицијата, фактички е и самата жртва. Е сега, токму тука постои одредена оправданост, да речеме, од аспект на користењето на институтот на амнестија како аболиција, бидејќи тие се тие кои што ќе го ја гласаат истата. Жртвите на насилството, директните жртви се тие кои што си го можат да си го земат за право да ги помилуваат во име на повисоки цели оние кои што директно ги загрозувале во моментот. Навистина, ќе видиме како и кои размислуваат од пратениците, бидејќи тука имаме и една ситуација каде што е
пратеникот села, да речеме, кој што де факто беше најбрутализиран во целата таа состојба, со најтешки последици. И сега вели дека не прифаќа амнестија. Точно така, точно така. Има промена на ставовите, но меѓутоа имаме една друга ситуација каде и во самиот настан има обвинети пратеници кои исто така нели ќе гласаат за овој закон и кои се иницијатори на ова помирување, па во таа насока еве да ве прашам вас, иако уште не е јасно како ќе ги поделат или можеби ќе се разјасни понатаму во постапката, но како би можело да се поделат ако знаеме дека се гонат за исто дело сега и пратениците и водачите на движењето за Македонија и оние кои нели 33 се во прашање, како практично би се направила таа дистинкција? Видите, меѓу тие 33 ние знаеме дека не се сите обвинети за квалификацијата, него 20 се помагачи, колку што. Да, 20 се помагачи, 31 се за. Она што го наметна колегата кој размислување и ко теза, они самите себе за себе ќе одлучуваат, бидејќи факти е дека тие беа внатре, голем дел од пратениците и беа на еден начин жртва на насилството што се случи критичниот ден. Меѓутоа сега тие треба да го донесат законот со соодветно решение кое ќе делува врз нивните колеги кои што неспорно е ги отворија вратите за да се случи насилството. Јас сакам да го појаснам моментот, влегувањето во собранието. Секој не може да влезе во собранието доколку тоа не му биде возможно. Таму мора да имате или покана за прием, или вратите широн да ви бидат отворени и вие да влезете не милом, него силом. Зошто? Затоа што таму има служба која не дозволува било кој кога сака да влезе внатре. Не сакам да го спомнам и моментот кој што вие го начнавте и рековте дека што правиме сега, дали селективна амнестија би била правична амнестија. Не можам да се сложам со тоа, тоа е мое лично убедување, имам право да размислам како што јас сметам. Не можеме да ги разделиме луѓето затоа што тоа беше толпа. Првите обвиненија беа за учество во толпа, меѓутоа таму влегува голем број на луѓе. На еден начин влегувањето внатре значи и согласност со сето она што може да се случи внатре или што се случи. Соучешниството како еден од институтите во кривичното право постои и тоа дали некој има активно или пасивно учество во сето действување, кој што спомна колегата, конкретно према најголемата жртва на настанот господинот Цела, е прашање кое не можеме да го одбегнеме или селектираме во однос на сето тоа што се случи врз него како личност. Тогаш во која категорија би ги ставиле или како ќе ги поделиле, би поделиле на оние кои ги отворија вратите? Дали тоа е здружување заради непријателска дејност или се сметаат само оние кои извршиле насилство, кои тепале? Бидејќи неофицијално веќе се говори дека пратениците ќе бидат амнестирани, но нема да има амнестија да речеме еве за Чавков кој бил носител на златна команда и така натаму. Видете, значи јас не би можел сега да давам квалификации за тие пратеници кои што отварали, така, затоа што немам доволно ни материјални сознанија до која мера и како било тоа организирано, колку тие биле инволвирани, колку биле запознаени со понатамошните действија кои што се одвиваа во собранието, дали тоа било радикализирање, можеби на однапред подготвено сценарија или недоволно радикализирање на однапред подготвено сценарија. Тоа се цела низа компоненти кои што во основа заради тој постои предистражна постапка, заради тоа се собираат и сумираат такви податоци кои што на колегите обвинители им даваат можност да ценат во дадениот момент со какви докази располагаат за да состават квалификацијата. Значи не би идел јас поединечно и поименично кога се работи за една ваква градуација на амнестијата, односно аболицијата во случајов во законска форма, повторно ќе се наметне дополнителна тежина на обвинителите да ценат сега во дадениот момент врз основа на тие законски ограничувања кои што ќе им се уфрлат или ќе речам ќе им извршат упат едноставно во постапките, да мора да вршат дистинкција. Значи, согласно тие закони, кои од лицата според дотогаш спроведените истражни дејствија, процесни така натаму, ќе мора да ги исфрлат, а кои
може да, да останат така, како тоа... Така, тие самите ќе подпишуваат барање со кој не ли бараат да бидат аболицирани. Така е, имаше некој интересен предлог тука, дека може би некои може да се ескулпираат самите од можноста, понудата за аболиција, дека може би сметаат како невини во целата таа приказна да бараат да продолжат постапките нивни, нели? Така, да, и тоа е предвидено, да, да, да се остави можност како... докрај да заврши процесот. Да, да, како, како можност е оставено. Сега да видиме што ќе донесе тој закон. Тоа е многу интересна приказна која што ја очекуваме сега да видиме што ќе се случува понатаму. Очекувате ли да се постигне посакуваното помирување преку овој закон? Или може би постои опасност за влез во некоја нова криза? Овој вториот дел од прашањето ми е некако пореален, пообјективен, дека самиот начин на кој се отвара ова прашање и се води постапката, води кон тоа, затоа што самата селекција ќе доведе до задоволни и незадоволни. Самиот збор кажува, на крај на криштата, ако земеме како институт амнестијата, односно аболицијата, пак ќе повторам, се однесува на лицата што биле учесници, таму нема поименично, тој или овој. Се однесува према сите, си го поставувам многу пати прашањето, што со само тројца или четворица, ако ги отделиме и ги ставиме во редот, да речеме, на таа командна одговорност која спомнуваат, меѓу тоа тука ги немаме се уште од страна на обвинителството лица кои биле инспиратори или организатори на сета оваа работа, за која јас упорно тврдам дека ја предходи подолг период на време. Така, споменавте и вие за предходни ситуации, имавме и неодамна едно, да речеме, една обшта амнестија, која е аболиција, која донесе председателот Иванов, и имаше иста реторика и пред 2-3 години за релаксирање на односите во насока на помирување. Повторно ќе ве прашам и вас, бидејќи тогаш бевме, нели, си изроди шарената револуција и СЈО, меѓутоа иста беше целта помирување. Дали може да се постигне тоа помирување? Идете, тоа што го направи председателот, нели, јас не треба да го елаборирам тоа пошироката јавност, не само наша и меѓународната, како негово право на помилување на поединечно лице, тој направи еден таков спектар на, на помилување, кој што може би ќе биде и помал по бројна со ова аболиција, која што сега ќе се спроведе од неговата релаксирање на односите по пат на неброен број лица, скоро да речем, кои што се покажа сега дека во основа на вистина имале криминални и други делувања. Она што јас би сакал да зборувам и да кажам и да се надоврзам, тоа е што начнавте со колегата едно прашање, тоа е одлуката, самата одлука. Видете, ние сепак мораме едно да прифатиме. Прво, самата аболиција или амнестија како институт постои. Тоа е право, неминовно право, законско право, и тоа право овој парламент го користи во моментот. И тука не може да замериме. Втората работа која што мораме да имаме во предвид, тоа е дека политичарите имаат многу поголем број информации од оние ние кои што ги имаме. Значи, во овој момент ова е политичка одлука која што се донесува од жртвите на насилството, кои што се спремни да простат, бидејќи ќе донесуваат одлуката, за некои повисоки цели. Кои се тие повисоки цели, колку се битни, колку се итни, колку се необходни, за да може самите жртви да се помират со насилството што е извршено врз нив, значи во случајот пратениците, и да преминат преку тоа, на начин на кој што тоа сега го прават. Најверојатно постои многу повисока цел, која што во овој момент е многу побитна од онаа која што ние како правници, нели, ја третираме, самата материја како еден вид повторен упад во системот на правото, правдата и така натаму, односно нарушување на главниот концепт на казненото право, а тоа е дека секој кој што е одговорен за кривично дело мора да трпи одредена санкција. Во рамките на една таква санкција, гледајте ја секогаш и ресоцијализаторскиот елемент. Овдека тој не ќе може да биде реализиран, превентивниот момент, значи, на казната, не ќе може да биде, затоа што не е добар пример. Меѓутоа, повторно ќе кажам, не можеме толку едноставно, значи, да ги поставиме работите, затоа што ние како
условно земено население, не можеме да ги имаме оние информации за тоа во каква состојба во моментот се наоѓа земјата, колку е тоа битен политички потек кога самата жртва, велам, го простува гревот направен од спротивната страна преку користење на овој институт. Многу е различно од она што председателот го направи, кој што морам да признам, не едностранно постапување него, туку фрла многу несоодветна слика на државата. Ова е сосема една поинаква димензија на водењето на нештата. Бидејќи процесите се поврзани, така и ги формира и преку телото, и преку на иницијатива за помирување, реформи и интеграција, и во овој контекст нели зборувам и за некои политички цели кои може би сметаат ете носителите дека на функциите дека се поважни во оваа ситуација, но дали тоа може да очекува во оваа насока да се иницира амнестија и за други случаи кои не се поврзани да речеме со 27 април, но кои би ги опфатили дел од пратениците кои ќе да речеме се обвинети во предмети на специјалното обвинителство. Искрено да ви кажам, ќе останам без одговор. Мислам дека токму во тој дел на вашето прашање го дадов и предходниот одговор. Не знам тоа до каде се ќе не одведе, затоа што нормално, кога веќе еднаш ќе се даде амнестијата, тоа е закон, законско решение, можно е веројатно да се однесува и на другите кривични дела. Правото да го барат тоа е на, односно, законот, како закон ќе важи за генерално. Неколку пати спомена дека во овој закон, дека за амнестијава или аболицијата, ете се однесува за 27 април. Но, ќе го повторам прашањето, тука не значи дека другите би се откажале или може би дека се размислува веќе и за друга, иако премиерот каже, општа амнестија нема да се носи. Еве имаме и што ја куваат затворениците, но сега говорам за повторно за овие политички цели, да, каде што? Видете сега, во овој момент, јас колку што име мене познато, не гледам зашто во јавността би оделе со едно, а да затоа постои нешто друго, нели, да се прошири надворот настаните од 27 април. Јас би рекол дека секое ново вклучување или на процеси, меѓутоа со оглед на тоа што тие веќе го заокружиле ова понудено решение, дека најверојатно ќе останат на настаните од 27 април. Ако потоа се отвори нова постапка за амнестија, мислам дека повторно ќе има преседан негде веројатно во меѓународните компаративни елементи, дека како што никогаш до сега нели жртвите не решавале за своите починители, така исто ќе дојдеме во ситуација дека веројатно многу тешко ќе се најде во година и пол некој да некоја власт да три пати вршела различни амнестии. Не би било убаво, не би било вкусно, доколку на вистина постојат такви потреби, повторно ќе речам политички потреби, тогаш многу посоодветно би било во истиот пакет да бидат испорачани, отколку дополнително да се прави нов пакет на одстапки, упади во тоа. Ако гледате од аспект на сторителите на делото, сторителите секогаш ќе инсистираат на тоа да добијат еден бенефит, а тоа да бидат ескулпирани комплетно од одговорноста или од казната која што веќе им е изречена. Тоа е секогаш барање на секој еден сторувач на делото. Господа, ви благодарам за гостувањето. Благодарам.